Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Поминаа 20 месеци од мандатот на локалната власт на ДПМН во над 40 општини низ државата. Заклучокот е дека градоначелниците од ДПМН целосно ги разочараа граѓаните и изневерија нивната доверба. Нема реализација на ветеното, нема проекти, нема развој. Последниот пример е хаосот во главниот град Скопје. Неспособните градоначалници на ДПМН од Скопје создадоа една голема депонија, нечист и нефункционален град кој се уназадува наместо да напредува. Не е само сметот и нечистотијата. Јавниот превоз во Скопје исто така не функционира. Ветувањата за набавка на нови 250 еколошки автобуси, за бесплатен превоз, за модерен транспорт, фабрика за автобуси не се остварија. Не се реализира ниту еден проект во градот, а проектите од минатата локална власт на СДСМ стојат закочени. Ниту М од модерно Скопје, како што ветуваа пред скопјани кога ја бараа довербата. Неспособните градоначалници на ДПМН го вратија Скопје назад за 60 години. Истото го гледаме и низ другите општини, водени од градоначалници на ДПМН. И Штип се дави во смет, а локалната власт на ДПМН ги остави штипјани и без вода за пиење, иако граѓаните платјаат по високи сметки. Нема нови проекти, но затоа ДПМН удира по джебот на граѓаните. И во Прилеп, Охрид, Велес, градоначалниците на ДПМН драстично ги поскапеа услугите за граѓаните. Обштините, раководени од ДПМН, се дават во долгови, а лошото менаджирање ги доведе во нефункционалност јавните предпријатија на локално ниво. Довербата која што граѓаните им ја дадоа на Мицкоски, ДПМН и нивните градоначалници ја изневерија целосно. Со ДПМН обштините уназадуваат наместо да напредуваат. Неспособноста на градоначалниците е потврда. Глас за ДПМН е глас за хаос и враќање назад. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.